Кога може да се очекува некоја по-конкретна акција? Неблагодарно е да се прогнозира кога би завршила истрагата. Како што е познато, зависно од действијата што ќе ги преземе или што е нужно да ги преземе обвинителот кој постапува по предметот. Ама ако нам доказите кои што сега се изведуваат во текот на истрагата не упатат, ние истрагата ќе ја прошириме и кон други лица, но и за други действија, вклучувајќи ги она действија за која ја отворивме истрага. Специјалната јавна обвинителка не е повикана на распит, Катица Јана? Не. Не е повикана, но доколку има потреба и се укаже потреба, обвинителството ќе ја повика.